Ме радува што пред некој ден видов од министерот за внатрешни работи дека министерството набавило 5-16, колку и да беа тука некаде, Шкода нови возила. Сметам дека тоа треба да продолжи во континуитет за обновување на возниот парк, што е навистина значаен, затоа што ако видите веќе во денешно време какви коли возат криминалците, а какви вози полицијата, тука веќе нема никаква споредба да ние можеме тука да се мериме или да направиме некоја интервенција. И она што е најбитно и што е болна тема за полициските службеници е униформата. Униформа нема со години и не само што нема со години, туку таа униформа што ја имаме, полукомунистичка, некоја верзија на наследена униформа од тој некој бивши поранешен ЈУ систем, сметам дека е комплетно, не само јас што сметам, него сметаат полициските службеници, дека е целосно нефункционална и треба целосно да се смени, како во делот на дизајнот, така и во делот на практичноста. Ме радува што и за тоа има иницијатива и има најава дека во 2025 година конечно Министерството за внатрешни работи ќе добие нова и софистицирана униформа. Колку тоа ќе се исполни, останува да видиме, меѓутоа ние како синдикат ќе направиме се што може да тоа се исполни во 2025.